Добро вечер и добре дојдовте во уште една реприза. Да, ова е новогодишна емисија. Елката е тука, ама не ја гледате. И пуштивме малце потопло у студиото, за која, бидејќи планирана денеска за 3 јули, да имаме како реприза, да глумам дека правиме во живо емисија и така. Океј. И сега имам спремен еден пригоден говор, кој веднаш ќе ви го кажам, кој ќе ми текне, што треба да кажам. Добро вечер. И така. Срамежлив сум, се срамам да зборам, ја не знам што да кажам. Ја И што викаш топло денеска? Добро. Високо интелектуални. Па, види, немам педер у студио, немам некоја роспија, зошто да гледате? Стварно, мислам, што е најгледано на подкасти, на емисии? Или да е некој од политичарите кој е, да речеме, на власт, еве, например, Мицкоски. И нормално, секој Бамаровец мора да... Леле, сум гледал јутре збори, море принт скринови. Добро,
така правеа исто и СДСМовците. Сега ние неутрала, ВМРО неутрала што сме, не, ВМРО-вец сум ја, десничар сум, демократијанин, неко. Бидејќи не сум им интересен на власта да дојдат за гости, со честни исклучоци, ја немам, саглам гостин кого да викнам. Педер немам некој, да имам педер, македонци, у Македонија тоа е најгледано. Не знам како е у Србија, ама слушам, види, чим се појави Јелена Карлеуша и тоа е најгледана работа, онда само викаш, молим те, Иран, нека ви утне една атомка, Путине, Трампе, нека падне на Балкан. Не, уствари вака по една вертикала, вака Скопје, Ниш, Београд, Загреб, Љубљана, Сараево. Добро, и Приштина мора. Знаеш како е. Бонд стил, турски. Чоџок, машала, бонд стил. Ох и американци. Знаеш дека си отидо американците? Кај сте бе Срби сега да го освоите? Од турците се уплашивте. Па камо бој на Косово бе сега? Јанко ли пак касно да стиже? До кога ќе ги... А Видовдан славевте. Ве испо Апсија. Наместо таму Аллаху Акбар и да се разнесете. Да се разбашкарите, башка рука, башка нога. Леле, ама јадам гумна мајко. Ама таква е репризава. Пошто не е ова уживо. Чекај да видиме како е со температурите. Временска прогноза за преку тасета. Јанко е многу безобразен, треба да го избркаат од телевизија. Стварно треба да ме избркаат. Ја не знам зашо ме чуваат овде. Бог да чува. Добро. Ајде да видиме што кажува времето. Времето кажува. Што да кажува? Еве, јас ке кажам. Времето е мош непријатно. Центар Скопје во моментов 32 степена, а е 20 часот и 10 минути. Добро. Утре ќе биде 39, задутре ќе биде 39, прекутре ќе биде 39, накутре ќе биде 39, накутре, прекутре ќе биде 39 и у среда ќе биде 9. Јао, зимолюбци има да играат казачок. У четврток 26 степени, погибо смо другови. Преко воде до слободе. У 14 степени ќе падне. Ништо, ќе уклучувам грејење. Па нечемо вака другови. Да видиме како е у неа мудања. Тоа се новомудашка. Таму, види, покрај море, а пак е многу посвежо него кај нас. Само кога ќе отидеш, таква е влагата. Кутрите наши македонци, а во Хањоти, посвежо е, ама многу е влажно, едва и живе. И вие сега треба да се... И вие, зошо македонците иделе? Па у Македонија идат, шо се бони теја? У Истанбул како е времето? 25 степена. Машала. И нормално, бидејќи секој македонец е заинтересиран да видиме какво е времето во Мале. Мале ти е Малдиви, главниот град на Малдиви. И гледа се, 32 степена. Денеска. Па уште и грмел. Еј, човече, што е ова, бе, 32 степена, бе. Еве, утре ќе врне, гледај. Ќе врне утре у 5:30, у 6 сабајле. Па на што личи ова, бе? Дерман да се нема. Добро. У Охрида града, у Охридцо дзиври шетаат. Денеска било, вчера било 29, денеска 30 степена. Значи, само врлаш мрежа на плашици, не вака, готови, испржени се, одма се јадат, одма. Па стрмка на лапни, голтни.
Да. Утре е петок, ова ќе биде најубав викенд, дури и со ноќно капење. Петок и сабота ќе биде 33 степена во Охрид. Муау! Муау! Убавината е што во Охрид овие денови температурата нема да падне по 20 степена, што значи ноќните журки долго ќе траат. И само што почнавме, нели? Бидејќи денеска е 3 јули, утре ќе биде 4 јули. А ние го славиме 4 јули. Зошто го славиме 4 јули? Дали памтите што празник е 4 јули? Да, сега е нормално. Празникот на нашите стратешки сојузници United States of America. Congratulations! Live long and prosper. In God we trust. Честит јубилеј на сите американски граѓани, како и оние со американски пасоши, натурализирани, претурализирани и сите што го прекогнаа зидот. Честит 4 јули. Утре гледаме видео од огнометите. Не, у понеделник. Што утре? Утре петок. Петок дан за меток. Или петак дан за метак. За нова година, кога снимаш емисија за 4 јули, така е работел. Како е во Прилеп? Во Прилеп имало пожар нешто. Што е тоа, бе? Што било тоа? Јанко, јаде го. Така да, дечки, немам некој гостин за да му го исплушам, немам некој гостин за да го прашам за неговите геј активности и немам некоја спонзоруша да ја прашам колку заработува. Така да, ништо интересно нема за општата публика, бидејќи општата публика тоа ја интересира. Бидејќи стварно немам што да ви кажам, хајде. Кај ти е тоа? Ајде, менека. Мене овај канал ќе ви ги нервирам кучињата дома. Ама не, ја која мафтам со прстот, сериозно е. Стар човек сум ја. Ало? Сменивте канал или ќе ви ги натерам да ви зави ако има па негде сега хаска ќе биде имате кул кучиња. Добро, ајде да видиме. Уште не ве изнервирав. Не знам, порано кога работев на радио, во детска радио драма бев, знаев да имитирам пилиња. Имаат србите една, века, ко рано полуди, njemu живот у веселју проде. Стримаме? Стримаме? Колку гледачи има на стрим? 12! Шта пие кафана? У Пеца Бајле. Брат, застаната на пред прозор, мислиш гугутка, колку мене? 82 кила. Ја од тие сум. Плюс 30. Плюс 20. Помалце.
одамна не сум ги користев. А ги користевме како ефекти, ги учевме, како ефекти за, како се викаат, како ефекти на радио, у детска радиодрама. И имаш у еден дел, нешто глумиме деца, како се довикуваат, демек излези. Трајче, излези! Не ти е убава свирката. Не, она ваква, а ја не знам така да свирам. И тој ме изнервира и ме вика, ајбе свирни убаво, шо работиш тука? А ја 7-8 оделение, така, 7-8 оделение, таман почнувам да пушам, вадам Лорд, oh Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? Вадам тоа целофанчето од Лорд и у микрофонот у Нойманот. Кучиња на оддека кај железничка се изаѓа. Добра. И знаев уште еден ефект. Не можам со новиве забиднем. Леле, знаеш што добив јадачка? Знам, те заболе. Умњакот. Терапијата. Слушај, сакаш ли да идеме на терапија у хипербарна комора? Не, ама озбилно ти зборам. Значи, слушајме се. Новак Џоковиќ и овие што се тенисериве, све менискусот што име отиден, за да го средат, идат у хипербарна комора. Ја ќе идам заради друга работа. Сакаш ли заедно да идеме? Еден саат трае. За 7-8 дена, брат, кукурек. Брат, еве, значи, ја ќе ти ги платам сите ако те заебам. Скапо е, мислам дека Не, третманот сигурно едно 500-600 евра е. Мислам 10 третмана или 7 третмана. Туку у аеродроме. Пошто хипербарната во клиника не работи, капут. Кажи? Не, знам што ќе направиш ти. Ти кој ќе отидеш со камерчето, па ќе им снимиш, ако ви се свиѓа ова, и ќе искомпензираш. Ја голтер ќе платам. Ќе платам и за тебе, жити се дојде. На очи сум гледал на луѓе како им се отворени рани им се затвораат. Сериозно ти зборам. Ти не знаеш, ништо не осеќаш, брат. Само како, знаеш, на кога со кола идеш на планина, малце ушите, толку. Ништо не осеќаш. И дишеш чист кислород. И пуштаат, што е најбитно, овдека у оваа приватна е, пуштаат со мобилен. На клиника не ти дава. Седиш ко теле, брат, гледаш лево-десно, не знаеш што да правиш. Ке ти пушти некој е тамо радио лидер, ти иде да се удаиш. Со мобилен ќе може да геймаме, да сурфаме ово. Ај ке договорам, ќе идеме заедно кога највише ти одговара. Сега се идеш на терапија, на физиотерапија, така? И идам и јас за грбот. Брат, се здрави. Гледам згодна докторка. Ај чекај, викам да влезам. Чекав наред за кај интернист. Викам, за физиотерапија ово, вика, како не повелете? И ја мислам нешто ќе шармирам, да си попунам време. И таа ми вика, добре сте со грбот ово, Да бе, викам, што ми фали? Вика, свртете ја главата лево-десно. Ја викам, ја вртам. Вика, свртете ја, па ја вртам. И почнав да се смее, а јас стојам вака. Добар сум бе, ништо не ми фали. Ај вика, застани вака и сврти ја главата вака. Еве. Гипс! Брат, 10 третмана идев у промедикали, што не знам. И ти не знаеш прв пат кога ме фати, знаеш да земеш гипс плоча и да ја рониш.
Леле, како сум стискал да не квичам. Знаеш, ја влегувам и Bugs Bunny. О, Леопольд! Знаеш, диригентот, кој му држи високо це. Познатата фаца, Јанко. Јанко дошол. Здраво на сите. Умре, брат. До толку сум се запустил. А што беше муабетов? Идеме на ова, а претходно за што зборев? Отида овие, кино. И монтажата на електромоторите идат на задниот на оска. Мекферсон не е Мекферсон, ама BAD затоа што не може падна продажбата у Америка. Што ќе правим? Тоа е катастрофа. Не може. Мора. Ке става тркала на iPhone-от и луѓе само тоа ќе возат. Ја не знам, iPhone што не го направат едно 2x2, става тркала на него и да вози. И ти вака само возиш лево-десно со него. Мислам, нема човек со iPhone што нема да купи такво нешто. Зашто да не купи? И какво е времето, Бог да чува. Што ја правам у животов? 25 години. Зошто ја не сум вама? Кој знае сега? Сигурно 3-4 се снимаат тука. Документарци. Нема да објаснам, ќе пуштиме. Знам дека имате даунлодирано во 4K горе. Пушти им на луѓето. Иначе најавено ќе имало втор дел. Ја такви работи не знам, не гледам. Ево, ова да беше Охрид, тука негде кај што се овие маливе бродчиња ќе видеше еден душек црвен. Да, на душекот една девојка, а во водата до душекот едно типче со дредлокови, Томе Корнер, како ја носи средина, и ќе рече, не можам више да сега што правиме, морам да легнам да се одморам. И кога ќе легнеше, кога ќе направеше едно цунами, а ние од брегот, вака затемнување, пак дојдоа полицајци, ќе дојдеа, знаеа што се дешаваат, од Карпине горе у градиште, па кога ќе го извадеа оној дурбинот за ноќно гледање, и вика, ала му вера на братов, како држи баланс у вода. Збориме 88-89. Еве го со душекот, го гледаш? Тоа е. Океј. Дечки, не, да си одите ако ви сметам. Дали се идентификуваш со некоја храна? Со пирочка. Значи, твојот идентитет е пирочка. Од оние новине, малине, модерни. Тие. Тие. Јас се идентификувам со Караџорџева. Ти не, ја да. Растурена сарма. Ами тоа само од октомври натака. Заводи малку, сега не се мрзну толку. Сега само моркови се рендаат. Не. Много ще сме. Кој ще ти јадеме говеди? А што фали на крстејците? Марко знае. Не знам, Марко, што фали на крстејците? Дршки немале. Немале дршки. Па онда држи ја крстицата. И не ја држиш. Па добро, ќе ја држам за да ја рендам за таратор. Абе, кажи, има ли боље од таратор? Еве, јас се идентификувам со бурек. Ти со кебаб.
Ја личам на себе, ова е навреда. Добив денеска подарок капа од наш човек, драг мој пријател, онлайн пријател, кога денеска го запознав и со многу љубов и почит ми ја подари капава. Капава вика Don't mess with Texas. Значи, Тексас е држава во Соединетите Американски држави која е доволна сама за себе, каде што се што е нормално, правилно, исправно, од Тесла до компании, до наши луѓе така натаму вредни и така натаму живеат и работат во Тексас. И Тексас обично се големи, крупни луѓе, така по мажи. Арно, ама ја ставам оваа капа и ми е јасно, векам, дечки, многу фала, ама ова ни на мачето моје нема да собере, затоа што ја како битушанец Не. Не ме збира. И човеков ме гледа чудно, непријатно. Па нема бе, брат. Значи, Лата се фалеше дека има најголема глава. Додека не му ја подадов мојата капа да ја проба. Кога ја проба, вака му клапна до очи. Што има најголемо? Стомак. Ама знаеш како е? Под стомак алат се чува. Каблите, мултикор каблите за камера и звук. Не ми кажи, не е грешка. Знаеш она кој ќе ги пуштат од репортажни коли до место за снимање? Знаеш овие МРТВ. Кај се. Пуше долги, Па кога го фатиле тој црнецот да мотаат, рекол, што ми правите? Па мислевме мултикор каблите. А оно Марко бил. Ама поцрнет од одмор у Турција. И така. Океј. Пола сат јадам гураби, јадам гевреци, јадам... Што има друго јадење на Г? Што јаде Јанко друго на Г? Грашок. Гражак со Ж? Добро. Друго јадење на Г? Ја што јадам? Ѓомлезе. Ѓеврек кажав. Грозје и гураби кажав. Да. Не јадам. Точно е. Овош ја не. Зеленчук. Грокули јадам. Гебапи јадам. Кај не чекаат? Пак ли? Може ли да мрднеме од кисела вода од рампана негде, било кај? Додека не ги пробаш космос во чаршија. И како ти се допадна? Првим да чујам како ти се допадна. Што ќе ми е клима, бе? Кога ќе отидеш у кебапчилница, се седнуе најблиску до скарата. Тоа како искача мрсниот чад, вака се лепи на тебе. И после 6 дена испарува корнеш на кебапи, кај да идеш. Облекана само на вриење. Ама со истата облека испиеш и јадеш и постелнината. И тоа зрачи, парфем. Тоа е Шанел 5 зебан за македонец, бе. Онака, вака, да го рендаш од тебе она
кој ќе се залоено, но кој ќе се затврдни вака, кој ќе се подисуши. Тоа е јадење кебаб. А вие бе, стоко една селјачка, вие мислите, тоа тури у тоа металното тањирче 10 кебапи, 2-3 пива и шума се најадаме. Абе тоа треба вака се мачкаш, вака тоа. Само пази тоа кебапче да не го лапнеш погрешка, случајно после ќе добро. Добро бе, сладолед ќе јадеме ли? Јадеш ли сладолед? Сакаш ли сладолед? Добар ли е сладоледот? Од ванила? Ја корнет не јадам, ти си знаеш. Значи, тоа е незин проблем. Мојот проблем е сладоледот. Знаеш? Добро е што знаеш. Ајде, дома е спремно кај мене, идеме ли? Зашто бе не бе? Зашто не? Ти знаеш ли дека у Тексас кога прават барбекю, тоа е као 3 пожара Стојанче Ангелов која ги гаси. Со канадери доаѓаат. Ама не можат да ги угаснат затоа што овие со пушки ги начекуваат. Мислат им доаѓа па. Значи 4 јули утре е ден на Абе, смени кадар, бе. Абе, кадро, бе. Видиш убав залез. Зошто не го даде залезот? Гледај лепота. А му викам, не сменуј кадар. Види оваа убавина. После, кај те одне? Кај бевте? Јанко не носеше. Каде? Ибица, Шпанија. Јанко ве однел у Шпанија. Да. Имаш слика? Еве. Океј. 4 јули, пошто сите го знаете дека е ден на Америка, па нели се поздравивме, честитавме, thank you, fuck you, све, ово, она. 4 јули, за жал, јас сум дете комуњарско, џандарско, и го памтам како ден на борецот. Дали памтите дека 4 јули во Социјалистичка Федеративна Република Југославија го славевме како ден на борецот. Кај се сега борците? Турин пепел. Така. 4 јули денеска е ден на независноста на американците. Don't mess with Texas. Шо убаво. А може ако го вака да го распарам, па да го од овде ке истегнам, па малци ќе заличи да ми стои. Многу убаво капче. Don't mess with Texas. Следниот пут донеси ми винчестерка. Да видиш како брзо ќе се разбирам со режија. Океј. А сега ќе идеме со она најнебитното, да видам дали успеав да ги избркам барем пола од оние 12 што ме гледа. Дали сватија дека нема ни геј, ни курврлак у емисијава. Види, точно пола, 7 се. Гледаш? Успеав. Yes. Ама немој да тргнеш по лице овие од лајка, ќе ти пиштат миленичињата и ќе се вратиш без панталони. Така. Само Јанко е боле од РТ. Давид Костадинов, редовен посетител на Жуто комбе. Ракија за сите, се знае што пие кафана и чебапи, брат. Овој некој ко тебе, на тебе личи. Блажо? Да не ти е брат овој? Љупчо Буби Кузманов. Поздрав, Буби. Буби, љуби.
Панче Ангелов. Кај бе овој другар ми од Тексас? Предраг? Нигде го нема. Едно време, Јанко, вака Јанко, он нигде го нема. Ни еден лайк да стави. Бог да чува. А вамо, ја тебе те поштојам, камо бе, нема поштојање. Океј. Ајде, идеме сега да ги дрочиме од најновите, најактуелните до најодалеченото она што, бидејќи имав краток одмор, 3-4 дена, што е пропуштено да ви пуштиме. Имено, на кавга кај Иван беше Фрчковски, кој баш убаво. Не, сака да ми каже угаснија музиката, пошто слушаш многу квалитетна музика и викам, нам ни се лоши од тоа. Океј, Фрчковски на кавга ни објаснува за идентитетот. Да. Види, на Македонија се што се случува е заслужено заради вакви ликови. Уште се популарни, уште ги почитувате. А се жалите лошовие? Одлично, така и треба. Да го чуеме овој интелектуалец која е авангардата на екс-џандарско-комунјарската булумента во држава. Да не можеш да процениш што е национален интерес, значи дека си имаш антинационална политика колку сакаш да се занесуваш дека си патриот. Колку сакаш, они тоа го прават. Они не гледаат дека имаат антинационална политика, влагаат у дупка, добиваат епитети сега. Сега модерен, сега утре ќе биде супер модерен. Ве молам, каква гестикулација? Ама ве молам се. Сега тоа добиваат. Што е? Добиваат идентитет дека се пинџур, прати и они го гутаат тоа. А ви си молките. Оне вика Што е на опозицијата сега? А што сте вие? Ама што сте вие? Вие кога истрпите удар, ало, вие јавите се од опозиција, не браните. Ама Што вие вас Ама тоа? како? А чекај, државноста е прави само партијата што е на власт? Не. Губи. Ама овој ти е зомби. Walking Dead. Овој не можеш да го утепаш. Овој 700 пати си му утепано. Ама има психотици кои го почитаат. Види, човекот е респективен. Океј. Добро. Да знам и ти шо си. Океј. Добро. Марта Кос дојде и рече вашиот идентитет е бурекот, пунетите пиперки, пинџурот, тоа никој не може да ви го одземе. Сега ќе ви кажам само една сериозна работа за која ќе направам свој подкаст на Слушај вам. И сега нема да бидам вулгарен и ќе бидам пресериозен. А ќе продолжам после како абдал како што сум. Знаете, кога треба да добиеш некоја порака од Бог, нема да ја добиеш по СМС. Нема да ти се појави Господ лично пред тебе и да ти рече, слушај дете, вака и вака. Не, ќе го направи доволно суптилно да знаеш дека си ја добил пораката, а да не знаеш дали е намерно, дали е од него. Бидејќи, знаеш како, ако добиеш ти комуникација директна со Бог, ти веќе не можеш да бидеш верник. Ти тогаш знаеш. Тогаш немаш вера. Бидејќи вера е нешто што и се докажува, но и може да се порекне. Таа е однос на ум, срце со Бог. Многу е сериозно. И ова трае откако сме ние, луѓето на планетава. Го сватил тоа некој или не е битно, но тоа е суштината. Дали преку сон, дали преку видение, или можеби преку некој скитник, преку некоја утка. Колку луѓе сте слушнале, дај му на сиромавион. Од кај знаеш, можеби е ангел Господов, па ете, на искушение да се покажеш каков си. Марта Кос, една духовно сиромашна особа, која интелектуално е
на вистина под секое ниво, обидувајќи се да ни се додвори, да не убедува дека нашата за идентитет е небитно, дека пинџурот, ово, она, тоа, тавче, гравче, не може никој да ни го одземе, што е пародија, бидејќи словенците ајварот ни го зема. Да, ние денеска, ако сакаме да извезете ајвар, мора да го пишете ајвер, бидејќи ни го зема. А и тавчето гравче не ни е заштитено. Утре не словенец, било кој. Финец може да запише тавче, гравче и да го заштити, ова е мој тредмарк. И ние ќе се викаме тав граф, тогаш ќе мора да го крстиме. Не е битно. Во целото незино плиткост и целата реакција, како овој, не знаете, она нас пунети пиперки, јаде и пунам. И фативме сеир. Сите и фатија сеир. И со право. Но кажа една вистина. Јас сум убеден дека таа вистина е намерно кажана преку ова духовно, ментално и интелектуално инфериорно суштество, Марта Кос, која поема нема ништо идентитет, која идентитетот го заменува со храна, бидејќи да ја праша што е словенски, она од Словенија. Што е словенечкиот идентитет, нема да каже крански колбас, ќе каже Франц Прешер. Идентитетот, Триглав, идентитетот, културата, фолклорот, јазикот, ама не, кај нас е храната. Но во сето тоа се протна една голема вистина. И јас сум убеден дека ова не доаѓа од незиниот интелект, ова е Deus ex machina, интервенција од Бог, порака до нас, затоа што сме на залез. Да, драги мои, убав е залезот, како подоцна за едно некоја секунда ќе го видиме повторно на Кафе Дел Мар. Македонија умира. Ние сме во бела смрт подолго време. Ем се иселуваме, ем се разведуваме, ем се помалку деца се раѓаат. За 50 години ова ќе биде пустош и нема да биде подобро. Што е пораката? Што кажа Марта Кос? Не кажа Марта Кос. Што кажа Господ преку она, уште еднаш ќе кажам, пародична личност како Марта Кос. Затоа што попрво верувам дека Бог ќе проговори преку Марта Кос, одошто преку Фрчковски, чија злоба е буквално не може ни сатаната лично да дојде да се доискаже во личната злоба колку обземе. Оваа со својата духовна сиромаштија ни го кажа тоа. Манастирите се нашиот идентитет. Манастирот не зачувал како народ. Манастирите не зачувале како народ, како јазик, како нација, како идентитет. Затоа што во манастирите сме запишувани. Во манастирите кога ќе сме се раѓале, на Христос сме се посветувале, на црквата сме се посветувале. Тоа е нашиот идентитет. Немаме подлабок, подалечен, позацементиран од манастирите. А ние сме најмалку таму. Јас, Јанко Илковски, јас сум прво христијанин. После сум македонец, човек, скопјанец, центарец, свиња дебела, што сакаш. Затоа што јас одбрав да сум христијанин. Тоа е мој избор. Мојот избор е дури да сум црнец, имам право денеска да се идентификувам како белец. Знаете што? Мора да го прифатите. Може да ми смевате, ама мора да ми прифатите затоа што тоа е мој избор. Јас сум одбрал да бидам христијанин. Нема подлабок, позабетониран идентитет
од христијанскиот. А христијанскиот не се базира на 10 заповести, се базира на една љубов. Од љубов се жениме, од љубов правиме деца, од љубов градиме дом, од љубов градиме на заедница, од љубов помагаме на земјата, од љубов помагаме на ближниот, од љубов се правиме од љубов. Ама љубов немаме. Ние сме ова. Ке стојам вака сега као дрвена Марија Дурмутекне дека треба да смени кадар, да го види прекрасниот залез. Да, ова е Македонија. Многу убаво, прекрасно и ова ќе зајде. Така ќе зајдеме и ние. За жал, нема љубов, нема деца, нема семејство, нема крштевки, има повеќе погреби, одошто новородени. Има повеќе смрт одошто живот. Прекрасен е залезот. Фала му на Бог. Како е за роден дени? Памтите кога бевте деца, по колку души бевте на роден ден? Памтите славите, колку души се собиравте? Колку сте сега? Кој идентитет? Со што ќе го браниме? Кој ќе го брани? Ја имам 3 деца. Сопругата моја се спасила што ги родила. Јас се надавам дека сум помогнал да ги порастат. А дали они ќе имаат по 3 деца? Тешко. И кој ќе ги слави нивните родендени? Кој ќе ги прави нивните крштевки? Скопје е 3000 евра квадрат. Сите живеат во 45 квадрата. Правите деца? Не. Посвојувате? Не. Што чувате? Куче, маче, папагал. Кога ќе умрете за 50 години, вашиот дом не ќе има никому да го оставите. Имате сега брат, сестра, уште некој внук. Ќе остане. 2-3 внуци. Едниот ќе стане џанак, другиот ќе стане геј, третиот може би нешто. Од 30 деца у генерација, дали 5 ќе успеат да се размножат? Знаете што е минимум размножување? Минимум. Преку 2 деца. Значи не е едно дете. 2 родители, 2 деца. Тоа не е ни раст. Тоа е исто ниво. Трето дете е минимален раст. Едно дете е опаѓање. Не е само со нас. Така е Србија, така е Бугарија, Грција, Романија, така е цел свет опаѓа. Освен кај браќава од Блискиот Исток. Знаете каде е најголемиот наталитет во моментов? Бидејќи ако ве прашам, зошто ме не правите деца? Јанко, па види го здравствениот систем, па не може без партиска книжка да се вработам, па не може без ова, без она, па затоа ја ќе идам у Америка, затоа ќе идам у Канада, ќе идам у Нов Зеланд, ќе идам у Исланд, ќе идам сегде овде не чини и така натаму. Најголемиот наталитет во овој момент е во Газа, кај палестинците. Најголемиот наталитет е во една од најбедните земји на Средниот Исток и далечниот. Бангладеш, Индија. Ама они се мизерни, они. Да. Што мислите? Празниве куќи наши, кога ќе умреме ние, кога ќе нема кој да ги наследи. Еве, имам комшија, брат и сестра. Немаат деца. Едно дете има едниот. И тоа напушти си отиде. Абер нема. Море зграда изградија 4-5 стана. Нека се живи и здрави уште 100 години. Кога ќе умрат, што? Кој ќе дојде да ги купи? Кој ќе дојде да живе? Знаете ли дека нема празен простор? Ќе ти дојде некој со кабелот, практи кабел од Африка или од Среден Исток, ќе се насели, кој абер нема ни со манастири, ни со христијанство, ни со нашите цивилизацијски вредности. Кој, кажете ми?
Ние сме мртви, само нема кој да ни каже. Бидејќи ние се тргнавме од нашиот идентитет. Нашиот идентитет е јазикот, точно е. Нашиот идентитет е Александар Македонски, точно е. Нашиот идентитет е Хераклеја, точно е. Горан Стефановски што вика. Нашиот идентитет е Вија Игнација, точно е. Стоби, Скупи, тоа е нашиот идентитет. Нашиот идентитет е Гоце Делчев, Никола Карев. Нашиот идентитет е Ченто. Нашиот идентитет е Илинден. Нашиот идентитет е Асном. Нашиот идентитет е 91 референдумот за независна Македонија. 8 септември. Што вреди кога нема? Кој више да го слави? Си одите, си заминувате со право. Не се жените, не раѓате деца, не живеете црковно. Манастири само, манастир е... Ај за викенд да отидеме на манастир. Знаете, манастирски живот, монашки живот е изолација на луѓе кои се посветиле на Бога, да не се занимаваат со тривијални работи на светот. Ние треба да го посетиме. Ама зошто? Ние идеме таму скара да распаптаме. Треба тие луѓе, знаеш како ќе те пречекаат? Како Господ ќе те пречекаат? За да ти упати порака дека тоа они што го живеат соборно, братски, ти треба да го пренесеш дома, во твојата заедница, во твојата... Ама не, ти си модерен дечко, ти не заостануеш. Па нема, па чекај, треба кинеско електрично возило, треба Тесла, ми треба мене Старлинг, знаеш како, пара ми треба да живеам ово, она, ваму, таму. Така е. Затоа што така сме одлучиле. Не сме одлучиле вака да живеем. Сори, дечки, сори. Кажете ми, памтите ли колку деца бевте у клас? Памтите ли колку деца има кога вашите деца беа во клас? Знаете ли сега колку класови има во средните и основните училишта? Не зборам за 3-4 низ Скопје. Само во 3-4 места во Скопје фалат градинки, пошто се набутавме тука. Како е во другите? Имаше еден хумор, вика, се степале двајца во македонска каменица. И коментарот беше, кои двајца бе? Зар има луѓе у македонска каменица? Тоа е карикирање. Колку луѓе го напуштаат местото, останува. А вакви места, например, некои други земји, ајде да речам и една Словенија, цветаат едноставно. И не го направи тоа државата, луѓето го прават. Денеска гледав едно видео, бидејќи сега македонциве од диаспората се враќаат. Нормално се враќаат тука, си отишле од тука нечени, али доаѓаат тука бидејќи ефтино им е, нели, фризури да направат, заби да направат, Папа Николау тест, операција некоја да направат нешто, све е поевтино тука. Да се изнајадат, да се осетат као господа и ќе се вратат после, нели, у капитализмот. И сега застанале, го гледам видеото, леле, мајке, види го селово наше. И тоа запустено. 10 куќи, запустено. Куќите едва се гледаат од растенијата. Чекај бе, од кај доаѓаш бе, бабетино? Од Австралија. Добро живееш таму? Многу убаво, шинко, леле шубо. Добро заработува. За шве имавме. Шве сме купуеле. Па добро бе, $500 да даеше да ја варосаш куќата, да го средиш дворот. А доаѓаш тука да ми кукаш како државата не чинела, не го средила селото, па барем да си офарбаше куќата. Е тоа е идентитет. Ако твојата куќа е идентитет, се сеќавате на сцената од пред дождот, кога доаѓа до куќата растурена? Простете ми на изразот, ова е цитат од филмот. Пу да ти имам стопанката. Затоа што ја гледа
у прекрасен залез куќана со она прекрасно августовско сонце, а целата руинирана. И душа му плаче. Доаѓа од Лондон. Ама ја запустил целата куќа. Доаѓа коренот, си го бара идентитетот. Затоа што у Лондон нема га. Затоа што у Лондон кунта кинте со каблите мафта вака, а ти го земаш со две руки, кај да го уклучам? Тука, да. Благодарам. Така е. Ќе ја драпаме Мартако за пунетите пиперки. И со право ќе, затоа што е вулгарно. Затоа што македонскиот идентитет ви наброив што е. Марко Цепенков, уметниците, манаки, културата, цивилизацијата, фолклорот, а не пунетите пиперки. Ако не знаеш да се изразиш, ќути! Но во тоа ја кажа големата вистина. Нашите манастири, основата на нашиот идентитет, не многу вековен, 2000 години и повеќе, не повеќе, ама сигурно, ајде да речам 1000 години, кога е првиот универзитет, Свети Климентовиот. Уште пред Оксфордскиот универзитет. Денеска е Свети Наум, за многу години. Манастир, 10, 11, 12 век. Кога Европа мочале и сереле по улици, ние сме имале универзитети, образование, центри, од каде што се ширела култура, јазик, просветлување. Тоа е идентитетот наш. Дали знаете кој е овој идентитет? А? Да. Ова е крстот во Велјуса, символот на Македонската православна црква. Да, 1000 години. Еден од најубавите крстови во светот. Оригинален, единствен и уникатен. Се наоѓа на надворешниот зид на црквата во Елеус. Океј. Топло? Топло, бре, брате, топло е. Види, кога е многу топло, не е лошо малце да подзаладиш, например, како Костадинов. Костадинов го замрзна членството во СДС и најави ново политичко делување. Благојчо, ќе му снимаме спотои. Готово. Ти имаш врски, се знае со луѓева. Ја нарација. Океј. Па види, на топлово го замрзнува членството. Паметен човек, бе. Паметен човек. Што да ти кажам. Инаку денеска, да ви кажам, е голем празник, барем за мене, нрдот. Денеска, на денешен ден, е првпат воспоставена и вклучена ARPANET. ARPANET е почетокот на интернет, поточно технолошкото поврзување кое претходно беше на силосите на нуклеарните ракети. Тој протокол го, заедно со протоколот преку Швајцарија, нели, кој од ЦЕРН исто така го користеа, им беше даден на користење на јавноста и од ова започна интернетот. Така што денеска е за мене празник, бидејќи со ова се најави, значи пред 56 години, на денешен ден, УКЛА го објави соопштението за медиуми кој ја запозна јавноста со интернетот. Во соопштението за медиуми се наведува дека ќе стане прва станица за национална компјутерска мрежа. Упс, кај отиде? Еј! Боже, абе не ми играј со компјутерот, што ми правиш вакви работи? О, Бог да чува. Значи, стварно не знам што ти сгрешив, значи. Наведува дека ќе стане прва станица на национална компјутерска мрежа која за прв пат ќе ги поврзе компјутерите од различни марки кои користат различни машински јазици во еден систем за споделување.
Не, нормално. Затоа толку глупаци има на интернет. Океј, еве нешто што може идентитетски. Ајде, кога идеме до идентитета, бидејќи македонец како ненајаден, идентитетот нормално му е све преку храна. Абе, ја да ви кажам дека не знаете ни лубеница, бостар не знаете да одберете. Еве што ти е бостар. Значи, зрел бостар не знае. Тоа мавање чврги, тоа врска нема. Не ни знаете кога мавате што треба да чуете. Еве ви кратко објаснување. Значи, ако е округло, лубеницата, таа е блага. Ако е долгнавеста, таа е воденеста. Ако има жолто каде што лежи на земјата е блага, а ако е бело, таа нема убав вкус. Ако цртите зелени се блиску, тогаш е блага, а ако се оддалечени е безвкусна. Океј? Океј. Да, сега само се повторува истото. Сега, ова е еден од идентитетите за оние родени во 60-тите и 70-тите години. Дали знаете што е ова? Коментарот со ова беше, вика, со ова кога ќе се намачкаш, ни бившата љубов веќе не те боли. Се работи за кинески производ во 70-тите години, кој толку беше популарен, се нарекуваше тигрова маст. Ова е Temple of Heaven. Благодарам режија. Големо е колку микрофонот мој. Значи, вака, како паричка. И нормално ќе се намачка, што пече, љути, корне у тепо е мириса, и ти на сето тоа, уште кој ќе се фатиш за око, крај. Каков кромиц? После со кромиц се мачкаш затоа што е добро. Инаку да ви кажам дека Балерина, иако се дава во кино, многу брзо дојде на торент. И тоа добар торент. Го најдов и на Замунда и го најдов и на Pirate Bay. Значи, слободно, ако немате можност или не ви се иде во кино, да го видите ова филмче, кој е во светот на Џон Вик. Џон Вик го тепаа во четворката, но ова е нешто што се случувало порано, прекрасната, фантастична Ана де Армас, која покажа изворедна подготвеност за вакви акциони филмови во последниот Джеймс Бонд, ја носи и шармантната во Blade Runner 2049, го се покажа како изворедна и во овој филм. Овој филм е многу подобар од што било што да сте гледале до сега. Иако има уште подобар филм, кој апсолутно најдобри критики, но тоа е Џозеф Косински, човекот кој го направи последниот Топ Ган. Но да го видиме трейлерот за Балерина. You know me. This is a little drunken. Ane eyes. I am saying to myself, here is the first woman with whom I can be absolutely sincere. Вратиме во студија. Гледај, што е ова бе? Гледај народ колку се собере. Гледај. Знаеш ли зашо се собираат? Најубавиот залез, можеби едни од најубавиот залез овде на Ибица, и доаѓаат да го гледаат. Тука се и кафетерии со дисџокеи. Гледате колку и бродови доаѓаат едноставно да се доживее еден од најубавите залези на светот. Ќе се вратиме на Балерина. Сега веќе кога сме до тука, вака постепено, убаво. Ја мислам дека и до пола, ако не е отидено сонцето веќе. Но, очигледно, гледайте, сите се свртени таму. Ете, мене не ми се дозволи да отидам на Ибица и да го видам ова, да го доживеам лично, да исркам едно каве, што викаше тихо младичот. Може да седнеме
У вода не влагаме, бидејќи е дегутантно да се капиме. Морам да признам дека малку им завидувам, но среќен сум што, ете, некој си ја исполнува и душата и очите со најубавиот залез на свет. Оваа камера 24 часа е онлайн со музика од светски диџокеи и ова е тоа. Преска ви го покажав, беше доста повисоко сонцето, сега мислам дека е веќе. Оваа црвенкаста боја е пред се заради неколкуте големи овие, како се викаат, вулкански ерупции кои се и самата атмосфера е преполна со честички. Така што сонцето е веќе зад хоризонтот, ова е само убавината од боите, како во Matrix Revolutions, кога малото девојче испрограмира еден од најубавите залези на светот. Тука треба да се биде и да се доживее. И да ван седиш тука и си велиш сонце да зајдвит, јас да си умрам. Ова е тъга за југ. Ова е тъга за запад. Вау! Се надавам дека ќе бидат лесни деноиве на ќерка ми, која е во US of A. Не се секирете. Не мора да бегате, нема да испратам. Кај вас? Вау! Вау! Би сакал да биде ова последната работа што ќе ја видам. Да, ама не, како ќе ми одреди така. Ама ова е стварно прекрасно, а? Какви бои, каква убавина. Но добро е што Господ ме држи тука, не ми дава таму. Кој знае, сигурно би се мрднал у некоја жолти спидо гачици, у некоја со рейнбоу, нешто гей, LGBT би бил ја, така да паметно е што ме држи тука. Океј, значи од светот на Џон Вик, најновиот филм Балерина, кој изворедно добри критики, филмот е стварно добар и го имате на торент, на Pirate Bay. Има одлична копија. Гледајте. Океј, ова беше Балерина, а сега дозволете ми само да ви прочитам што напишав за најновиот филм. 5 години го чекам. Шарлиз Терон сними еден филм пред 4-5 години, 6 ли, не знам колку беше, The Old Guard. Феноменално филмче. Првиот дел извонреден. Таква добра приказна акција и така натаму и така натаму. Али, чекај да го најдам. Еве го. Еве што напишав пред 5 часа. Го изгледав дома на Netflix и напишав. Колку го чекав The Old Guard 2. Оно го усрале до даска. За поевтино снимале интернет со стил сцени во Хрватска, море, рива, а демеки парес негде у Пичковац на мору и слично. Шарлиз прелепа, расцицлена, со катрлјон филтри, изгледа помлада од ќерка и сценарио ко од Томе од Безиската пумпа со цитати од Кучката на Есенин, спонзорирано од Тосама Домжале. Пубре Нетфликсу кровно без прах шекер. Нормално ни лайк, никој не го гледал, 150 души, поима нема за што зборам, а ја нема да ви го пуштам ни трейлерот, затоа што тешка тапа е филмот. Таква добра прича и уште сега трет дел. Сега да го направат, али добро. Тоа е тоа. Инаку, филм кој апсолутно растура во овие моменти, неверојатно. Пари да ми дава, немаше да го гледам. Еве толку сакам само да ви кажам. Немаше да го гледам. Но филмов е на Косински. Косински е типот што го сними еден куп феноменални акции, како и Топ Ган двојката.
Top Gun двојката со Том Круз. Признавате дека тоа беше стварно еден од најдобрите акциони филмови. Знам дека е американска пропаганда, воена, милитари, али филмот е драма, стварно вака се диша. И кога го видов Бред Пит, ќе глумел возач на Формула 1. Бог да чува. И уште таму се расоблекол. Пази, јас и Бред Пит сме врсници. Он од Господ даден, ја од Камила посран. И ради такви како него, ќе не ја кренат старосната граница за пензија на 69 години. Ма 73. Минимум. Филмот е супер. Уште нема торент, добар, затоа што уште посетеноста во кино е голема. Не очекував, еве искрено да ви кажам, и тоа викаат дека последните пола час од филмот било вака, луѓе престанале да дишат. Неверојатно. Бидејќи филм сум гледал со Формула 1 со овој Крис Хемсворт, Тор што го глуми, Формула 1 со Том Круз имаше, уште колку филмови за Формула 1. Досадно бе, човече. Но ова било... Дури и Сталоне, леле, колку лошо беше тоа. Но ова било, не знам, гледайте. Some people look at Sonny Hayes. They see a guy who lives in a van, a gambling junkie who missed his shot, the best that never was. But I see possibility. And if you don't love me now, we'll never My Rook is a phenomenal talent, but he's young. ever break the chain. You plus him, boom, I got a team. I can still When was the last time you won a race? Sunday, Daytona? Oh, I'm sorry. I meant Formula One. Oh, I'm sorry. Then same as you. There's this new guy. He's old. He's such a prick. He's quick, though. Get any constructive criticism for each other, what would it be? Don't be such an ass dickhead. That was constructive. Wow. Did you win something? There's 20 other drivers still out on that track. Do you think any of them respect us? They're saying Sonny Hayes isn't a has-been. He's a never was. If the last thing I do is drive that car, I will take that life, man. 1,000 times. I'm offering you an open seat in Formula One. The only place you could say, if you win, you are the absolute best in the world. never break the chain. Велат дека ова не е добриот филм во 2025-та. Тешко дека ќе има уште нешто подобро, но како? Тешко. Тешко, Горч. Го гледав, Горч. Не зафркавај. Нема шанси. Сакам да кажам, чекај, барам онаа слика, култната. Слика која мојата кревка хетеросексуалност ја доведува во прашање. Ја, христијанин, посветен, стрейтер, докажан. Види го Вршњаков. Види ме мене. Абе, види ме мене.
така. Ај сега види го него. Ај види ме мене. Ајде. Што не е јасно? Иста година родени, на иста планета, припадници на иста раса. И ке ми дојде и ке ме праша, Јанко, педер си? Не сум. Си. Добро, сум. Ај кажи му не. Не смеам да се зезам. У Тексас сме гледале. Ќе папам Вичестерката. Да си ги почеш. Сиктер, Сус. Дај да видам што имам друго. Сакаш да ти ја прочитам твојава? Катерина Колозова? Не, брат. Не, брат. И уште не ви е јасно зошто изгубивте на избори. Добро. Брат, почнав да пијам таблети за побрзо работење на мозокот. И сега си попаметен? Не, исто сум глуп, само побрзо. Нели приметуваш? Исто е, све само побрзо. Па тоа е сум. А инаку за идентитетот македонски се изјасни и легендата на филмското платно и кунг-футо. Да чуеме што Брус Ли изјави за македонскиот идентитет. Во едната рака имаме пипер, а во другата имаме мелено месо. Кога ги споиш тие две во една фрапантна целина, добиваш некоја милина. И тоа месото мора да биде тазе, зашто ако не е тазе, ни пиперот не е добар. Јас, например, купувам месо во локалната месарница. И пиперот го зимам на големо. И тоа мора да се прави полека, зашто ако брзаш нема да добиеш ништо. И кога почнеш да ги пуниш, а ти удара миризбата и ти дава многу убаво чувство, и тогаш почнеш да ги пуниш, и да ги пуниш, и да ги пуниш, и ја пуниш пиперката во крај. Како се пунат пиперки. Ја ќе ви покажам како се прават плескајци. Не знам, ти знаеш. Ја плескајци знам да правам. А Људ спокојно викаше, за така лесно е, овдека викат. Кој е главното идентитетско јадење во Македонија? Се слагате или не? Не. Вие скопски гејчиња со тоа симитот. Ова е нашиот идентитет. Така? Еве го европскиот. Така ли е? Да лапаш. Лапај, тркај. Инаку, после посетата на Марта Косија, веднаш отидов да барам идентитетски пиперки за полнење. Најдов, само требаше да вежбам како се полнат. А брат ми се пријадува, само да ти кажам, ќе чекам Петрови пости да заврш, мада можам и постни убави да ги направам. Можеш. Мочичу. Ле, како сум се смел. Брат, слушај ме сега. Лежиме на лежалки со сопругата и слушам некое зуење. И сваќам, а ја некако дремлив, сваќам дека се одвива некаков диалог кој не можам да го препознавам, а близко мене. Ја гледам сопругата, као гледа у мобилен и се смее она.
И викам, што се И сваќам до нас, разбирам, дека разговараат струмичанец и пироќанац. Пироќанецот на пиротски, струмичанецот на струмички. Ни едниот го разбирам, ни другиот го разбирам. Појма немам што зборат. Они се расправаа пола сат, викам на жена ми, викам, што зборат? Нека појма немам. Па знаеш ти, викам, струмички, бе, ништо не ги разбирам, бе. И сега ќе ти кажам, како од прилика звучеше тоа, само да го најдам, треба да покопам подалеку. Тоа бише, па има недела дена, мислам, појма немам. Да го најдам како од прилика звучеше тоа. Полека. Абе, полека. Леле, бе, полека. Леле, колку се смеам. Века, прашав што значи кукуратка на струмички. Ми рекоа, еми изронкан башак. Струмичани, ве обожавам. Не се подсмевам. Самиот звук на зборовите ми измамува насмевка. Ја кога бев на 2 свадби во Струмица, абе, сум уживал. Јанко бе каже, не, вие зборете, уживам да ве слушам. Шо е кукуратка? Им изронкан башак? И коментари еден куп, да не ви ги читам, жив циркус. Добра. Инако, во моментов имам некоја конекција со преку некој прокси и така натаму со Хилендар, Светогорскиот манастир, српскиот. И во меѓувреме добив една фотографија и вест која го обиколи и светот. Мел Гибсон беше во посета на Хилендар. Хилендар е манастир на Света Гора, кој е, како да ви кажам, православие е православие, но ако постои срцето, кое е позначајно, побитно, каде што е целиот христијански идентитет зачуван, тоа не е ни Јерусалим, тоа не е ни едно свето место, свети се, но Света Гора. Затоа што таму силата на молитвата, посветеноста, мислам дека го одржува овој свет забеган се уште да постои. Мел Гибсон е во посета и браќата му се израдуваа, монасите како мали деца му се израдуваа. Многу мина се чудат зошто толку сликање. Затоа што го знаат по филмот Страдание, ја имав таа чест и задоволство ми е да се пофалувам стално дека кога играше во кино кај нас пред 25 години, јас го преведов. Ја имав таа чест, мене ми ја дадоа. И го почитуваат. Он е исто така христијанин, така што предпоставувам дека неговата посета е во рамките на неговите подготовки за снимање на филмот Passion 2 Resurrection, поточно Воскресение. Океј, убава работа, се надевам дека ќе дочекам да го гледам филмот, ќе се трудам, ќе пијам чајчиња, лекчиња, се што треба. Предрак, идеш? Поздрав, друже, фала на посетата. Секој е добро, поздрави го Елон Маск, иди до Бока Чика.
God bless America. Инаку, на страна сите закачки, еве една статистика за тоа каква е нашата диаспора. Иако е од 2014 година, генерално заради кризата малце се опаднати приходите, но ја ќе се обидам да ви објаснам. Ова е статистика, предпоставам за некои си, не знам дали за место, област и така натаму, колку се американци и хиспано или латино етникуми, колку заработуваат, колку ги има. Например, дека во САД има 57.000 македонци, Руси 2.700.000, латвици 87.000, британци 1.300.000 и така натаму. Предпоставувам дека оние што се уште го имаат македонскиот пасош, колку ги има унгарци. Но ова се бројките. Иако македонците се доста малце, помалку и од Словенија. Но македонците во Америка заработуваат просечно повеќе од руси, латвици, британци, литванци, словенци, австрици, австралици, иранци, шкоти, хрвати, романци, унгарци, словаци, белгици. Преку 50.000. Опаднато е ова денеска, иако е од 2014, но македонците и натаму се број 1 по својата заработувачка. Тоа покажува дека нашите луѓе се вредни, работат, а знаете дека во земја каде што си вреден и работиш, и добро се заработува. Тоа значи дека интелектуално не се инфериорни, туку напротив, бидејќи таму ти мерат и памет и се спрема тоа колку си способен, колку можеш, тоа покажува дека нашата диаспора си заслужува почит. Ја што ги рчкам, имам за што да ги рчкам, но за ова апсолутен респект. Поздрав, дај Боже сите да станете милионери, да не мора да доаѓате овдека во Македонија за да поправате заби и Папа Николау тест, туку да доаѓате да купувате хотели, да градите резорти, да градите работи, затоа што ви се може да бидете милионери како што треба. Но и земјата треба да стане на подобра, но ќе стане на подобра сама од себе не може. Тоа е еден заеднички процес. Скопско лето, какво е? Нема диско, нема аквапарк, нема луна парк, нема што нема. Да ви кажам дека Пробиштип е позабавно место од Скопје навечер. Имаат аквапарк, имаат кафулиња, немаат некои чудни етникуми кои предизвикуваат тепачки, има многу наши кои се дојдени преку лето од Италија, прекрасни млади луѓе кои се забавуваат и фантастично. Да, во моментов по мене, мое скромно мислење, дека Пробиштип е најдоброто место. Океј, некој ме сликал и некој ме искоментирал. Некој тип отишол у Лидл, овој му искоментирал, вика братов е граден ко умњак. Па завршив ли со се? 21:34, репризата заврши на 3 јули, уште еднаш убаво да се поминете, утре огномети, утре скара и немојте идентитетски вакви глупости да ми правите како бурек со еврокрем и банани, оти заслужува за ова контрареволуција. Вучич мора да падне за доброто и на србите, и на Србија, а богами и на цел Балкан.